večer, vo продолжение ќе гледате вести на КТВ. Специализирана фирма од Словенија пред градоначалниците на Кавадарци и Неготино презентираше прочистителна станица за комунална и индустријска отпадна вода. Специализирана фирма од Словенија пред градоначалниците на Кавадарци Александар Панов и Неготино Ванчо Апостолов имаше презентација на прочистителна станица на комунални и индустријски отпадни води. Станува збор за современ тип на прочистителна станица на 21. век со принцип на дополнително биоразградување на третираната отпадна вода со ПВА гел, односно употреба на корисните бактерии за зголемување на процентот на биолошкото прочистување на водата, која така третирана е оптимално чиста и во реципиентите се влева како незагадувачка. Технологијата со третирање на отпадните води со поливинил алкохол хидрогел ПВА е јапонски продукт кој има широка примена како во матичната земја, така и во високо развиените земји на Европската унија и Соединетите Американски држави. Станува збор за применета технологија со која се намалува габаритот на класичните прочистителни станици. Се зголемува нивната ефикасност преку максимално еколошки чист продукт, односно враќање на загадената вода во оптимално чиста природна состојба. Притоа производството на мил е намалено, а отпадната кал е доведена во состојба на компост почва без непријатен мирис. Овој тип на прочистителни станици е релативно поевтин за изградба, а векот на работа е практично неограничен и со можност за негово прилагодување при евентуален пораст на населението. Според мислењето на првите луѓе на Кавадарци и Неготино, презентацијата беше доволно убедлива кај нив да се развие мислење за евентуална прифатливост, но откако претходно надлежните стручни лица и институции ќе имаат можност директно да се уверат во работата на овој тип прочистителни станици инсталирани во Словенија. Се проширува соработката помеѓу Општина Росоман и Јанина Република Романија. Договорот беше потпишан во Букурешт на нова средба реализирана деновиве во Росоман и потврдена соработката. Соработката помеѓу Општините Росоман и Јанина Република Романија се зацврстува и продолжува со нови проекти, откако и официјално беше потпишана во Букурешт, деновиве делегација на Општина Јанина беше во посета на Росоман на која се разгледа можностите и полињата на кои двете општини можат да работат и имаат резултати. Импресиониран од Росоман е градоначалникот на Општина Јанина Ѓорѓе Романи. Оваа година ја започнавме соработката во Букурешт со подпишување на меморандум за соработка помеѓу Општина Јанина и Општина Росоман во присуство на амбасадорот на Македонија во Романија. Со тој меморандум, односно со таа соработка, ние сакавме да ја зацврстиме нашата соработка и да развиваме соработка на повеќе полиња, друштвени, социјални, на трговско, економско и на крајот на културно и спортско. Во 2012 година зимото представници на делегација од Општина Росоман беа во посета на Јанина, а потоа, после толку време, евене и нас со нашата делегација. Дојдовме кај вас да ја запознаеме вашата Општина Росоман и да се договориме и да видиме како можеме да соработуваме и понатаму. Моето видување е позитивно и пријатно сум изненаден и сметам дека сте многу поврзани жителите на Општина Росоман, многу си помагаат и соработуваат и гледам дека ова една компактна средина. Културниот развој го видов преку игрите кои ни ги представија членовите на културно-уметничкото друштво и се она што е нормално во едно друштво, во една заедница, политиката, друштвото и културата да биде поврзано заедно. Тоа сето го видов денес, затоа што политиката е во друштво, во служба на друштвото, во права насока да ги развие сегментите за кои зборуваше и денес председателот. Искрено му честитам на градоначалникот, на председателот на Собранието, на заменик председателот и на сите функционери за нивниот труд и работа и за нивното ангажирање за оваа средина да биде таква каква што е. Многу од оваа соработка очекува и градоначалникот на Општина Росоман Стојан Челазов. Вели дека со Јанина имаат многу заеднички нешта со кои пред европските фондови може да се аплицира за користење на средства кои ќе допринесат за двете општини. Најнапред да кажам дека благодарение на амбасадорот на Република Македонија во Република Романија, бевме повикани да ги обновиме
започнатите разговори, преговори и подпишени меморандуми со Община Анина, бидејќи, како што каже и самиот господин градоначалник Ѓорѓиев, беа прекинати негде во 2012 и делегација, односно председателот на Советот Маријан Чупенчев беше во Букуреш, каде што се обновија сите овие разговори, преговори за Община Росоман и Община Анина да продолжат соработката. И еве сега сме пред едно, да не речам финален, него едно пред таква поставка, каде што на вистина верувам дека овие наши заеднички дружби, ово наше збратимување со Општина Анина во Република Романија ќе значи унапредување на односите на една општина како што е Росоман, односно да ги искористиме и да видиме кои нивни, да не речам, искуства ги црпеа во со приемот на Република Романија во Европската Унија, а зашто не да очекуваме дека и кога Република Македонија ќе биде член на Европската Унија, да ги црпиме искуствата како би се развивала општината, значи каде и каде можеме да аплицираме во проекти, бидејќи, како што каже и самиот почитуван господин градоначалник на Анина, ние постоиме за добробитот на луѓето, да работиме во нивниот интерес и да го подобриме севкупниот живот на населението од кое што не бира на крај на криштите. При посетата на Росоман, двете општини разменија подароци карактеристични за своите поднебја. Прободен со нож 19-годишен кавадарчанец кој пренесувал мигранти заедно со малолетник од Демир Капија. Вчера околу 18 часот на регионалниот пат Градско Велес 19-годишен кавадарченец и 17-годишно момче од Емир Капија со патнички автомобил Мерцедес со кавадаречки ознаки превезувале четворица мигранти од Мароко и еден мигрант од Алжир. Кога пристигнале на исклучокот кон фабриката ХИВ, било побарано од мигрантите да го напуштат возилото затоа што наводно стигнале на границата, при што дошло до меѓусебна тепачка, при што возачот на Мерцедесот со нож бил прободен во левата нога, а малолетникот бил удрен во пределот на лицето. Повредените со возило на итната медицинска помош се префрлени во медицинскиот центар Велес, а мигрантите од Мароко и Алжир се пронајдени и доведени во секторот за внатрешни работи Велес. Се преземаат мерки за целосно расветлување на случајот, информира Анита Стојковска, портпарол на СВР Велес. Делегација од Сојузот на борци кавадарци вчера положија свежо цвеќе на споменикот на првиот командант на втората македонска бригада Димето Риманџов Горски, со што се одбележа 72 години од формирањето на втората македонска бригада. Честитка по повод одбележувањето на денот на наставата на турски јазик денеска упати градоначалникот на Велес Славчо Чадиев. Турците во Македонија денеска го одбележуваат денот на наставата на турски јазик, кој е единствен национален празник за таа етничка заедница во Македонија. Честитка по повод денешниот ден упати градоначалникот на Велес Славчо Чадиев. Почитувани сограѓани, дозволете ми до сите припадници на турската заедница во Општина Велес да упатам срдечни честитки по повод одбележувањето на денот на наставата на турски јазик. Денешниот празник е уште една можност да ја одбележиме и прославиме долгата традиција на соживот и заедништво, која постои уште од минатото и представува трајна вредност која го одбележува животот и обстојувањето на овие простори. Турската заедница и турскиот јазик се составен дел од мозаикот на културното богатство, кое се негува долги години наназад и представува афирмација на различните култури и традиции. Честитајќи ви го одбележувањето на денот на наставата на турски јазик, сакам да ви порачам дека заеднички ќе продолжиме да придонесуваме во продлабочувањето и градењето на добри и цврсти односи во нашата општина, стои во честитката од Чадиев. Внимателно во петок покрај местноста Викана Витачот, полициска станица од општа надлежност Кавадарци, најавува ке се спроведува испокување на огнено оружје.
Во петок на 25-ти со почеток од 8 часот во местноста Вика на Витачот, односно во непосредна близина на контролната станица на шумското стопанство Бор Кавадарци, од страна на полициска станица од општа надлежност Кавадарци ќе биде спроведено испукување на огнено оружје во врска со имплементацијата на Законот за оружје. За да не дојде до несакани последици, од полицијата апелираат на предпазливост. Потенцираат дека станува збор за активност согласно програмата за работа и уште еднаш нагласуваат особено за населението кое има потреба во дадениот период да се движи низ Витачот да биде особено предпазливо. Официјално зимата во Македонија и на северната полутопка на земјата започнува утре во 5 часот и 47 минути и 9 секунди. Во исто време на јужната земјина хемисфера ќе почне летото. На почетокот на зимата денот е најкраток, а ноќта најдолга. Зимата ќе трае 88 дена и ќе заврши на 20 март 2016 година во 5 часот и 31 минути, кога ќе настапи пролет. Вчера се снимаше четвртата епизода од проектот Кавадарачки народни приказки Бадниково чудо. Снимањето на Кавдаречките народни приказки продолжува. Продукцијата Кавадион, која ја превзеде обврската да ги зачува и во изворна верзија да ги пренесе на јубавите приказни од тиквешијата, вчера ја снимаше и четвртата епизода од серијалот, која носи работен наслов Бадниково чудо. Приказната дефинитивно ќе надополни Бадниковата и Божикната магија. Веќе е сигурно дека приказната Бадниково чудо премиерно ќе биде емитувана на КТВ телевизија токму за време на Бадниково овата вечер, што ќе биде еден скромен подарок од нас до сите оние кои во меѓувреме кога и каде ќе може да ги погледнат Кавадаречките народни приказни, изјави Тони Коцев, директор на камера. Представата Бадниково чудо се снимаше во преубавиот амбиент на манастирот Архангел Михаил, Бошавскиот манастир и во Горна Бошава, а во неа повторно главните улоги ги носат Кавадаречките актери Данчо Бањански, Милица Гочевска, Диме Коцевски, кој е патем и режисер на приказната, Видан Станоев, Коле Колев Зезо, Симона Богева и Милан Каров. Набиена програма на културни настани во последната недела од декември во Домот на културата Иван Мазов, Климе Кавадарци. Во новогодишната понуда на настани од областта на културата во последната декада на декември, кавадарчени ќе имаат можност да ги проследат традиционалните новогодишни концерти на гимназијата Добри Дасклов, Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицефрале, Балетското студио Венус, новогодишната театарска представа за деца на театарот при Домот на културата и традиционалната годишна изложба на Друштвото на ликовните уметници на Кавадарци. По вечерашнава изложба на Интернационалната кичевска ликовна колонија и концертот на фолклорното друштво Васил Хаджиманов, утре вечер во 18:19 часот учениците од гимназијата Добри Даскалов ќе го изведат мюзиклот Кралица на танцот. Во среда 23 декември Балетското студио Венус ќе ги одржи традиционалните два новогодишни концерти од 18 и од 20 часот. Од 24 до 29 декември во дневни термини ќе се игра новогодишната театарска представа Ало Северен пол во изведба на театарот од Домот на културата. Учениците од Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицефрале традиционално на кавадарчани им го подаруваат новогодишниот концерт кој ќе се одржи на 28 декември со почеток во 19 часот, а истата вечер е и годишната изложба на Друштвото на ликовните уметници на Кавадарци. Според најавената програма следи уште новогодишниот концерт на оркестрот при гимназијата Добри Дасколов, предвиден за 29 декември. Екипата на ракометниот клуб Вардар од Неготино победник на третиот поред турнир во ракомет за младинци Неготино 2015.
и годинава ракометниот клуб Вардар од Неготино заеднички со Општина Неготино го организираа традиционалниот турнир во ракомет за млади Неготино 2015. Домаќинот ракометниот клуб Вардар е годинешниот победник на овој трет поред традиционален турнир, кој во финалниот надправар со резултатот 14:9 и резултат на полувреме од 7:3 ја совлада екипата на ракометниот клуб Торо Спорт од Виница, а третопласирана беше екипата на ракометниот клуб Тиквеш од Кавадарци. И овој пат беа избрани и прогласени најдобрите поединци на турнирот, а беше избрани и идеалниот тим. За најдобар голман на турнирот беше прогласен Александар Мицев од Вардар. Најдобар стрелец со постигнати 24 голови на 4 меча беше прогласен Драган Кузманов од Вардар, додека за најдобар играч на турнирот беше избран Димитар Михајлов од Торо Спорт Виница. Во идеалниот тим на турнирот влегува Матеј Костов и Стефан Стојменов од Торо Спорт, Дончо Ефремов и Мартин Петров од Тиквеш и тројца ракометари на неготинскиот Вардар, и тоа Кире Паланков, Лазе Арсов и Симе Трајков. Како главен покровител на настанот, наградите на најдобрите му ги додели градоначалникот на Општина Неготино Ванчо Апостолов, а воедно и го прогласи турнирот за затворен. Трета година поред и гледам дека нашите млади надежи, кадетите, како и останатите категории, доста добро напредуваат, само нека продолжат во тој тренд. Значи, РК Вардар од Неготино за неколку години го чекаме да дојде во првата, односно во Суперлигата на Република Македонија, само нека продолжи така. Има и достојна конкуренција, посебно во финалниот дел од екипата од Виница. Видовме многу квалитетен ракомет. Заедно треба да се дружиме повеќе, да живееме во спортски дух, да ги тргнеме пороците настрана, повеќе да се собираме во спортските сали, спортските терени, и резултатите никогаш нема да изостанат. Да сте живи и здрави, го прогласувам турнирот за затворен. Благодарам. Инаку турнирот се одвиваше во спортската сала на Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Неготино, а започна со одигрувањето на соседското дерби помеѓу екипата домаќин Вардар од Неготино и ракометниот клуб Тиквеш од Кавадарци. Покрај овие две екипи на турнирот учество зема и екипите на Торо Спорт од Виница и ракометен клуб Делчево, и тоа во машка конкуренција кадети, две екипи во женска конкуренција кадетки и две пионерски екипи. Следува временска прогноза. Продолжува период на стабилно и суво време, поодални котлини, ќе има појава на утринска магла. Дневните температури ќе бидат во пораси релативно високи за овој период од годината, и тоа во југоисточните делови и на повисоките места и планините. Утре претежно сончево со слаб думерен ветер од северен правец и температура до 15 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со програмата на КТВ.